Gledate politikant, ja sam Borjan Jovanovski. A so mene Sašo Radanovski će proslediti zajedno sa Borjanom u štednu izdanje na politikanti.mk. Koje veke, ne možemo ovo brojiti, tako? Jedno vreme već ambiciozan da gi brojiš. Da. Neke dvocifre da i odi ponatavo. Dojam od pogrebot na Mirko Popov i samo kratko bi sakal da prokomentiram za Mirko. Mislim, možem za njega da zboram na dolgo i na široko, bidiki se poznavavme so njega go организира влани фестивалот за познаја преспа, требаше и оваа година, за жал не можеме. Сакам да кажам... Со негова помош? Тоа не, со да, неговата продукција, он беше вклучен во тоа многу активно. Нешто што на Мирко посебно треба да му се одаде признание, неговата стварно борба за една, за оживување на една македонска музичка сцена, нешто за што уствари никогаш не успеа да добие поддршка. И во таа смисла, например, лани во рамките на фестивалот, он самиот приреди една многу убава вечерна македонска музика, една, кај што ги презентираше песни кои се практично и си заборавени веќе. Од Драган Дјаконовски, Шпато, значи таа музичка сцена, Скопје фестивалот, или кој произведе во тоа време неверојатно добри композитори, денеска се добри. Потоа од времето на 80-тите, од тој New Wave, еден македонски. Сакам да кажам, Мирко во таа смисла се обидуваше да оживе или да негува еден македонизам на музичката сцена, еден македонизам кој не е подпредна фобија и омраза кон другите, туку не еден македонизам кој е полн со љубов. И стварно ми е многу жал што никогаш не успеа да добие поддршка. И Мирко така и се потроши, изгоре самиот во себе, работеше, а за да преживе, се разбира, пушташе музика секоја вечер. Диджеј продуцент, пишуваше колумни во новиот нов портал е Трн. Сега да кажам, поента да ми е, Сашо, на ова лудило во еден на надпревар кој е по загрижен за Македонија, по загрижен за идентитетот. Луѓето кои стварно се бореа за еден идентитет, еве тоа е судбината, имаат на Мирко и Зезан Георгиевски, има феноменална колумна. Да, ние ќе имаме споменикот Ќосето, кој е масовен убица, кој така е во историјата, нема дилема, а Мирко ќе завршиете така, на маргините. Што да се каже, Борјан, ни прв, ни последен, кој што заминува на тој начин, баш од оваа сфера за која што говориш, Македонија во културна смисла сепак една колонија, најмногу на Србија, абсолютно, и на останати некакви балкански, да кажем, културолошки, особено музичката сцена, тоа е една апсолутна колонија. И ја не знам колку концерти годишно по пиво фести, по нови години, по свадби овде кај држат, од некаква цеца до не знам кој се не отаја, ја не ги ни знам кој да, се. А никој не, например, не се, никогаш потруди да Мирко да му понуди на PMG неговиот бенд. Види, ние веројатно се одлеваат неколку милиони евра годишно. Да. На хонорарите, на тие, како да кажам, фолк певачици, од кои што ја спомнувам цецата, веројатно, бидејќи јас ја тоа многу не се ни разбирам, веројатно е представник на една повисок квалитет во тој мулј. Па да, веројатно, да, она е веројатно, да, сериозен артист во однос, да, што, на ова ново цунами, да. Замисли од тие милиони што се трошат на тој вид на забава, кога нешто тоа би можело да се 0,1%, што би се рекло, да. Да се пренасочи во некакви други. Така што копнееше по таа да се обнови македонска една музичка продукција, сите тие, дики Македонија стварно не знам кој има увид. Еве, например, уште ние немаме една антологија пристојна на македонската музика. А тоа, не знам дали се сеќаваш на песни. Слушай, имаме антологии и на рокот во Македонија и на сите бендови и така натаму. Тоа е излезено. И како издание, како книга. Издание, но никога дискографски не е, како да кажам, не, никој
se nema napraveno poseriozen institucionalen napor. To se sve projavi sašo na marginite koji se slučuvali. I privatni glavno. I privatni, da. Da, i glavno privatni. To je poenta. I to je, da. Slušaj, Bojan, ti raskažuješ za toa biliti jeve, se vraćaš od Pogreba. Slušaj, mi tipa včera što... si imao... Ja včera imao jedna loša situacija. Biliti bevta fada vozačka dozvola. Biliti mi istekova vozačka dozvola za nekoliko meseci i od kako pominav nekoliko meseci na telefonite i tako na tomu se, da bidam iskren, toa drugi od semestva to go prave. Biliti ima to via redial opcije i tako na tomu. Вчера имав закажен термин, уредно си отидов едно 15-20 минути порано, били ти знаеш како е, да, 50 доцни. Били, чекавме едно саат време, таму се разбира, нема врска ни термини ни ништо, после саат време излезе овој некаков дечко 20 и нешто годишно на тоа и на глас праша кој има овдека подпис од началникот за сликање, зашто ние таму, знаеш како она за возачки дозволи во истата хала каде што се издаваат и пасошите. Да. И тоа се во секој момент имаш неколку стотици. Не, хаос е, да. Тотален хаос. Пукна една таква непријатност, една таква расправа. Јас во еден момент му викам на овој дечко, а да те фатам за уши, ја да то одне за кој е началникот. А ти началникот немаш подпис. Ја немам поима кој е началникот и така. На што тој веднаш викна полиција, дојде полиција. Полицајците како улични битанги, не може да ти објаснам. Сеја јас веќе сум у години која сите тие би можеле деца да ми видат, мислам. 25 годишни, не знам дали има 30 години. А ти си имал, значи, журка скроз? А бев на работа тоа да ме уапсат. Меѓутоа, бидејќи беше, не бе само јас и беше тоа една прилично ова, една сцена и така натаму, полицајците, кога тие дојдоа, стана хаосот. Всушто си так. Така што јас, Бурјан, се спакував от таму, бидејќи видов дека тоа нема ништо и си заминав. И сега по совет на пријатели имам друга стратегија. Не знам дали си вичен во овој вид на стратегии за вадење лични документи во Македонија. Бидејќи види, ние и Илон Маск се бавиме со толку компликувано. Он полетува ракети на Марс, а ние издавали си документи, возачки. Тоа е исто компликувани операции, технолошки, бара многу human capacity, бара сето тоа. Еден пријател добро ме советуваше, утре одам во банка, бидејќи морам да земам кредит. Види што ми е стратегијата. Купувам гарсонера во Тетово. Добро. Што ми ја уплатам гарсонерата, треба се хипотеки, кредити, така натаму. Нема многу, 30.000 евра, да, зимам живеалиште во Тетово. Штом го земам живеалиштето, одам да вадам возачка дозвола. Како ја вадам возачката? Ко господи. Ко господи, таму одма зотри Орловски. Повегате. Како вадам возачка дозвола, така ја продавам гарсонерата и се враќам со живеалиште во Скопје. И пресметав дека тоа прво ќе ме кошта околу 1000 евра, ова нотари, рекуваја кредити и сето тоа, али тоа не е многу, бидејќи ова друго... Ама реши си таа операција. Да, абсолютно. И второ, мислам дека ќе трае пократко, околку ако повторно се обидам, а уште ако ме уапсат при следниот обид, може да заглавам притвор и така натаму. Така што тоа ми е моделот и соодветно ќе информирам јавността преку подкастов до кај сум со возачката. Тоа е толку една тажна ситуација, бидејќи сега таму, не знам дали си бил да видиш, бидејќи поминали илјадници луѓе. Таму каде што те сликаат за возачка, бидејќи системот не име хоризонтално поврзан. И не можат, бидејќи не име хоризонтално поврзан, не можат кога ме сликаат за пасош, зашто иначе исто погледат ти се дороди. Не може тогаш за... Не. Епа Илон Маск. Епа Илон Маск. Тоа сликањето се одбива истата хага кај што даваат пасоши. Види. Тоа. Треба, не знам, таму веројатно треба дозвола за да влезеш со камера и околу камерите сите ги имате телефоните. Тоа е таква една брука. Да. Пази, за да ти го дадат пасошот. И сега веќе не знам ни кој е на власт, ни што е на власт. Овој бил технички, овој бил претходен министар ваков, таков. Значи, катастрофа кое што не знам како овој може да се ремедира, да се излечи. Јас најдов начин, стан во Тетово. Ја во Брајчи. Ти во Брајчи. Чиста работа, уресен. И кафе ќе пиеш со началникот. Кафе ќе додека се печати возачка на дозвола. Ете, тоа е тоа, Бориан, тоа е нашата стварност македонска и во културата, музичката сфера и ова документарна сфера, мислам, на издавање лични документи. Неверојатно. Тужна прича о Керуши и како беше. Имавме, овие се објавија
Носителите на листи, конечно, драма. Многу јако од сите партии. Кој се на листи, мислам, да, ја, нешто изненаден си околу тоа, кој како никакво изненадување. Искрено да бидам од тоа што погледав, бидејќи од овие големи партии, да ВМРО, да СДСМ, ова што знам од албанските, тоа што видов, бидејќи и не ги познава човек сите тие луѓе, до некакви помали партии, ова на Максим Димитриевски видов од прилика кој си така натаму, нема таму на ниједна од тие листи никакво крупно изненадување, а и зашто би имало да бе? Венко е као најавен, као големо изненадување, кој се аз Венко? Венко... Филипче. Филипче. Да. Па не знам да. Што е он големото изненадување. Ја не знам, не сватив во што е. Мислам, во смисла на тоа, нели, дека партијата некаква кохезија држи со крилото на Заев. Види, таа партија да. Каква кохезија држи, тоа ќе видиме тоа, после изборите, бидејќи ќе видиме како да. Тоа ќе се развива. Меѓутоа, во суштина се работи за... Види, сепак е тоа една друга генерација, средна и помлада генерација, таму има имиња кои што не значат ништо. Види, на сите тие избирачки листи, дали има десетина од сто, сега ова го импровизирам, тој човек треба седне па да анализира и така натаму, кои што на вистина се некаков необичен квалитет во смисла нема свежа, политичка, да, политичка да, да, свежа политичка крв. Па и тоа што е свежо, ние не ги знаеме луѓето, тоа не значи дека се тоа лоши луѓе, најверојатно дека повеќеот од нив... се со некаков капацитет што партиите ги бираат и така. Меѓутоа, во суштина, види, знаеш како, никој нема да гласа за пратениците што се на листи. Сите ќе гласат или за партијата, или за лидерот. Знаеш, значи, што ме... Тоа е кај нас секогаш правило. Значи, многу малку се гласа, па може би и не само кај нас, знаеш, ко правихме муабетот за Трамп и за Бајден. Да, да. Тоа е истото и кај нас е. Кај нас одат луѓето и не им е важно кој е на партиската листа за, за кандидати. Не се замараат со тоа, гласат едноставно, дури врз основа на знаменцињата на оние симболите што ги појавуваат. Да, нити, на, четрат, на прва, нити. Така. Затоа, извини, само да довршам поентата и кога се зборуваше за отворени листи, каде што сега ти треба да отидеш на гласачко место, па да добиеш тетратка, да, па да тетратката да гледаш кои се сите тие, па дали ги знаеш, па дали не ги знаеш, тоа, ние сме со ниско ниво на политичка култура во Македонија така. И тоа се плашам дека би било уште поголем проблем. И ќе потрае тоа ниско ниво таму. Ми изненади, сепак мора да ти кажам, бидејќи го сметам за сериозен политички сигнал и порака, ВМРО ДПМН покаже една крутост во однос на прием на нови партии во коалицијата, Павле Трајанов и така натаму ги бе отфрлени се. Од да, отфрлени се. И, пази, резервирано добитничко место, не видов кој како, е за Иван Стојлковиќ. И сега, Иван Стојлковиќ е човек кој, инаку, е доста тивок во јавноста, барем во последно време јас не сум забележал негов настап, истап, но понашто кој последно... Кој е инако председател на партијата на Србите. Да, бидејќи, не знам, но она пошто го запаметив е дека човекот беше во Москва на еден собир со сите оние, на кој беше некој некој форум на кој били Путин, каде што говори за потребата од заштита од западниот и американскиот хегемонизам, изразувајќи вака целосна подршка за Русија. Мислам дека во, ако не се лажам, беше во друштво и со Стефче Јакимовски на во таа пригода, па дури и Палчо. И сега малку ми, бидејќи ВМРО ДПМН инсистира на тоа дека е прозападна партија, дека е една страната на Украина во тој конфликт, и морам да признам дека ако тоа е, дека тоа не е направено на памет на Стојлковиќ, бидејќи Стојлковиќ сам по себе не сум сигурен дека носи нешто огромен број на гласови, па тоа е некоја нужност за ВМРО. Не се гласовите е потребни, кај Стојлковиќ тоа што го носи е пропагандата српска. Бидејќи Македонија под силен налет и практично поклопец од српската пропаганда. Биде, јас се паднав од смејање минатата недела, мислам само за да видиш каква е тоа абсурдна една ситуација.
Мислам дека 5 сати на тај МК на овој агрегаторов стоеше веста дека председателот Вучич ќе се сретне со рускиот амбасадор. Да, тоа страшно, да. Како да ти кажам? Да. И тоа стоеше, па не, може и повеќе од 5 сати. Се вртеше таа веста, значи се клика, се гледа и така натаму, затоа што Вучич ќе се сретнел, ќе се сретнел со рускиот амбасадор во Белград. Ето до таму сме, така што Стојковиќ ја носи таа пропаганда со себе. Таа пропаганда е отворено против Западот и против турба како ВМРО-ДПМНЕ да си го става тоа на крцата. Му треба секој глас што може да го добие. Немаат они никаква, не се они алергични на српски и на руски пропаганди, ниту на нивните кадри. Види, ВМРО-ДПМНЕ таја политика што ја прави, особено Мицковски, откако е дојден таму, е под, ние тој сме го разговарали, починило да влезат сите. Затоа што на тој начин сакаат да направат што поимпресивен резултат, тоа им носи разведенување на политичката порака и практично втерување на целата партиска идеологија, ако тоа воопшто може се каже за идеологија, тој муабет сме го правиле да не го повторуваме, но се повеќе кон десно. И на тој начин практично доаѓаат во ситуација да се ставаат во еден агол од кој што потоа не може да излезат кога се овие прозападни политики во прашање, кога се во прашање некакви перспективи на Македонија во Европска унија. Тоа, они, тоа е тоа, они, не, ништо ново. И така имаат слаб коалицијски капацитет поради уставните амандмани во однос на албанските партии. Знаеш како ова дополнително под затвара врата, но окей. Како наближуваат изборите, се повеќе слушам гласови дека таа работа со уставот е завршена. Дека ВМРО ги има дадено сите гаранции дека уставот ќе се менува веднаш после изборите, ќе им треба неколку недели. Впрочем, јас во тоа не верувам, но Изетмеджите беше тука кој што нели со избрани зборови, тоа практично го потврди, бидејќи они се. Јас не разбрав така. Треба да најдеме начин како ќе привогиме ВМРО ДПМНЕ да ги внесе бугарите во уставот. Јас не е тоа прашање оптимизам или неоптимизам. Мислам дека ВМРО едноставно тоа ќе си го направи, бидејќи ниту допре 2-3 месеци нема проблем тоа да го направат, освен што се плаша дека се е подредено на прашањето на добивање гласови. Тоа што за нив ќе гласат и луѓе кои што мислат дека тие нема да го променат уставот, дури не навлегувам, секој има право да мисли што сака и тоа исто така е една легитимна позиција да се мисли дека уставот по овие прашања не треба се менува. Меѓутоа мислам дека они тоа си се подготвуваат најелегантно да го направат без никаков проблем, сметајќи дека СДСМ доколку СДСМ оди во опозиција и без разлика уште колку пратеници ќе освојат и така натаму, дека тие секако по дефолт, што се вика, автоматски ќе гласаат за тоа решение. Видите, не заборавим, треба 2/3 во парламентот за да може да го отворат и да го сменат уставот. И тие 80 гласа... Глупо е било СДС да го спори тоа, мислам, после се што се случува. Треба да видиме што ќе се случува со СДС. Треба да видиме, видите, глупо би било, меѓутоа и глупо беше ВМРО што го блокираше, па го блокира. И морам да ти кажам дека целата меѓународна заедница практично го поддржа ВМРО во тој напор. Да, имаше тука некакви поостри изјави и така натаму, меѓутоа не треба ни меѓународната заедница да се обвинува. Знаеш како они гледаат, ја гледаат ситуацијата на подлогор, не им е важно тоа да се заврши, кој ќе го направиме се едно, бидејќи на крајот од криштата, тие Македонија ја посматраат не во некакви ситни гранули, туку ја посматраат како дел од еден поголем регионален систем и така натаму. Така што тоа е таа приказна. А за оние кои што сега ќе видиш во кампањата, бидејќи да не заборавиме, Боријан, кампањата се уште не е ни започната, нели, во оваа формална кампања, ќе видиш колку малку ќе се спомнува тоа прашање, освен ако сегашните промени, ако сегашната власт и нејзините представници, кандидати не инсистираат на таа дискусија, фермно веројатно најрадо би избегнала таа дискусија и еве нивната формула веќе ја кажува, значи ние не сме против промена на уставот, но ќе бараме одложена примена. И сега тоа пак значи преговарање на рамката едно друго, но тоа е еден получекор кон менување. Јас очекувам дека многу ќе биде присутна таа тема, бидејќи мислам дека СДСМ ќе оди со така се сведе на СДСМ ќе вели ние имаме план како
во еднината, како да се почнат преговори, како да се продолжат европските интеграции со уставни аванмани, и ќе инсистира ВМРДПМН, кажете го вие вашиот план. Мислам дека на околу дека тоа прашање како такво ќе биде моќе присутно во кампањата. Истина, кажам, не сум сигурен дали за такво нешто мнозинството од гласачите воопшто ќе го имаат предвид за гласање на следната власт, за изгласување на следната власт. Мислам дека гласачите се веќе уморни од сите тие теми. Мислам дека дури имајќи предвид дека економскиот аутпут на оваа власт не е така лош со оглед на сите собитие и така натаму, напротив, во некои сфери се остварени значајни поместувања, мислам дека и тоа, иако на анкетите гледаш дека луѓето велат дека им е важно нормално социјалната ситуација, економската ситуација, нивото на платите и така натаму, меѓутоа, кога треба да го заокружат ливчето за гласење, мислам дека други работи ќе им бидат на памет, кои што немаат врска со сите тие, а тие ќе бидат други работи обоени со некакви идентитетски предубедувања, со некакво незадоволство, не секогаш јасно искажено и така натаму, може би со желба за промена, може би со желба не за промена и така натаму, но нема да има овој тип на фокус, која влада што ќе прави во однос на Европската Унија. Тоа ќе влезе во еден казан кој што ќе се меша со голема оваа ајварска лажица и кој што ми се чини дека нема да биде ни толку пресудно околу гласањето за следната влада. Така ми се чини барем до сега. Ќе видиме која ќе почне кампањата, што точно ќе се решат и колку ќе биде негативна кампањата, кај на секогаш бига негативни кампањите. Ја има. И ќе се ги има тие забави за народ. Москва, да. Тоа беше... Ужасен е инцидент. Да. Многу мртви. Просто изненадувачки тие четворица, шо и да се лудаци. То треба да успееш да постигнеш оно кав број на шаржери да потрошиш да убиеш толку луѓе. Стварно грозоморен терористички чин кој Путин сега ќе го искористи за нова ескалација, предпоставувам, во Украина. Иди, разговараме на 5-6 дена од како тој страшен настан се случи во Москва, и тој настан може да се анализира на неколку начини. Така и ги гледам овие анализи, зависно што читаш, кого читаш, зависно се разбира на која политика и на кој опции се наклонети аналитичарите. Прво, не е сосема исклучена верзијата, иако мислам дека е тоа една се уште недокажлива верзија, дека ова што се случи во Москва е можеби резултат и на некакви заднински крупни мешетарења на пред се на домашните служби во Русија. Бидејќи, види, Путин така да дојде на власт, да не правиме многу големи ретроспективи, меѓутоа пред 20-тина години... Од матрицата на таа разузнавачка... Тоа е едно, пред 20-тина години, кога почна оние поставување на бомби по згради во Москва, и не во Москва само, туку и во Сен Петерсбург и така натаму, зашто подоцна се докажа дека во тоа учествуваат тајните служби на Русија. Потоа следуваа двете војни во Чеченија, преку тие војни Путин воспостави една цврста рака, и практично тој потоа следуваа Сирија, потоа следува интервенции на разни места и така натаму, се до оваа окупацијата на и нападот врз Украина. Тој практично 20-те години е во постојан еден на 2-3 години нов голем конфликт, во кој што ги забавува русите со тоа што се случува, во колку е страшен светот и колку тој им обезбедува да бидат мирни, да бидат безбедни, додека на секој наредни избор ги добива нивните гласови, како што и овој пат, иако резултатот од 88%, веројатно не одразува вистинската слика за поддршка, но таму се уште мнозинството си гласа за Путин. Сигурно и за Путин, да. Си гласа за Путин. А ова што им се случи сега со овој терористички напад, види, прво, тешко е човек да предвидува овој тип на активности на терористи, тоа на сите може да им се случи и се случува на сите.
Бидејќи во принцип во последните 20-тина години бројот на радикални и бројот на самоубиствени луѓе кои што се решени да стават бомби на елекот и да одат да се разнесат во толпа е толку нарасна што ти е прашање колку можеш да бидеш ефикасен од тој вид на закани. Но 90% од вниманието на руските служби кои би требало тоа да може да го предвидуваат се пресели кон Украина. Таму има катастрофално погрешни проценки, затоа војна трае веќе 2 години. Памтиме дека тоа требаше да заврши со 7 дена некакви престрелки и парада во Киев. Таму имаше шеф еден на знаењето кој на почетокот сакаше да му каже на Путин, да му стави на знаење дека тоа баш, ако се сеќаваш на онаа една средба, каже што... го прозива, исти се тие, истите луѓе се уште... Не, човек, тој беше некој, веројатно, кој му обрнуваше внимание дека нема баш за 3 дена да бидат во парадни одела да се прошетаат во Киев, но Путин тоа го отфрли. Заради тоа свртено внимание кон Украина, русите де факто имаат многу намален капацитет да можат да ги следат особено овој вид на исламистички закани што им следуваат. Види, Боријан, не треба да се заборави Русија, која што сега има околу, официално околу 143-4 милиони становништво, од кои што веројатно добри 10 милиони не се во Русија. Особено после војната со Украина, сигурно милион, може и повеќе ја напуштија. Од тие официално негде околу 10 милиони се муслимани. Во Советскиот сојуз ги имаше многу повеќе, се разбира, бидејќи беа зафатени сите овие станови кои што, во кои што доминантна е муслиманската вероисповест и населението. Тоа значи дека овие четворица што сега ги фатија за овој настан што се случи терористички се таджикистанци. Проценката е дека во моментот во Русија, бидејќи па види, Русија има многу голема потреба од работна сила, особено за овој вид на работи кои што русите не сака да ги работат. И има стотици илјади таджикистанци кои што се дури некои проценки верат и до 1 милион, кои што се на работа во Русија. Сакам да кажам, обвинувањето врз Таджикистан, на што Таджикистан реагираше многу остро, е еден релативно ограничен маневрски простор со кој може да манипулира Путин. Бидејќи тој на крајот вчера призна дека се ова сепак исламистички терористи, бидејќи влезе во нели овие фантазмагории дека тоа Украина, и западот и нели дека тоа сите стојат и така, на крај сепак се откажа од таа теорија, иако не се откажа од тоа дека тие бегале на кај Украина, кај што наводно треба да поминат граници и така натаму, исто така некакви морски теории, но се пропагандно плодни. Путин всушност гази врз многу тенок мраз со сите овие случувања кои што сега ќе следуваат, бидејќи не е завршена истрагата, од тоа до прва ќе треба да се цедат пропагандните сокови, бидејќи сега како што се случи трагедијата. Знаеш како, такви трагедии се голем проблем, но исто така и голема можност за пропаганда. Ќе охрабри ова конспиративна теорија која се подгрева се повеќе и повеќе, дека американците знаеле поради предупредувањето кој го испраќа американската амбасада, дека знаели дека во позадина уствари да тоа стојат американците и повторно американскиот се фати во ножички, европскиот, многу непријатни ножички. Но непријатно е она што е крајно непријатно, он нели 88% и така натаму мокен и најнаш му се случува внатре во државата апаратот уствари да закаже сериозно голем пропуст да направи, сега веројатно ќе летаат од прозори, балкони, делот од тие што биле одговорни во службите што се одговорни за тоа, но бидејќи фактот што американците знаат, а овие не знаеле и што при тоа им одговараат пред да се случи нападот, Путин го коментира, нивното сообщение вели ова е измислица и така натам провокација. Мислам тоа, ова е вмешување во председателските избори. Да, вмешување во председателските избори. Добро, јака шамарчина, која он да, ја искористи во пропагандни цели, но повторно тоа на долг рок не му носи... Знаеш, што е проблемот? Проблемот е што прво не знаеш никогаш дали ова е еден настан. Или е дел од нешто што некој го планира за
понатаму. Второ, проблемот е што луѓето добро вооружени, ова што велиш, четворица да утепат 134, мислам дека и уште кој знае колку што ранат, уште пар стотина ранат и така натаму. Тоа значи дека е тоа количество на, на муниција, на оружје и така натаму, за кои тајните служби веројатно требала да имаат некакви информации што тоа каде шета и така натаму. Тие меѓу себе не се познавале, составени се непосредно пред да влезат во, во акцијата. Оваа исламска ИСИС која што се јави веднаш да реагира дека се тоа нејзини борци и така натаму, тие најавуваат дека продолжуваат со такви операции. Не се само руците под закрема, половина од светот е под, ИСИС се обидува, на нив и беше така, Русија така, име добро така, место за да медиски се прогласат дека уште се живи, дека се реанимираат. И сега, режимот на Путин е во таа недоумица, што може да следува, сега се стегаат сите редови, таму ќе има, се разбира пропагандни действија за ова да може да се да се испеглаат сите непријатности кои што реално излегуваат од секој ваков настан. Бидејќи да не забораваме, поентата на владењето на Путин е, тој им вели на русите, вие не се мешајте во мојата власт, а ја вам ќе ви испорачувам мир и просперитет. Да. И тој не е во состојба, особено после нападот на, на Украина, да им испорача мир и просперитет, а со овакви драстични закани и, и акти, како што беше ова што се случи, што се случи пред некој ден, практично се занишува целата таја, целиот тој, ако смеам да кажам, обштествен договор кој што го има Путин, режимот на Путин со, со, русите. Со русите. И тоа е непријатноста за која што сигурно ќе видиме што ќе се случува понатаму, но сега му одзима ресурси, кои што му се уште како потребни за ова во што е вмешан со Украина, бидејќи тоа е една огромна една операција која што не оди како што треба од руски аспект, сега ќе мора да повлече одредени ресурси. Бидејќи, види, не се тоа ресурси само луѓе, тоа секако луѓе, меѓутоа се тоа разноразни друг вид на ресурси. Дипломатски, финансиски, технички, технолошки, тоа се сега системи за разноразни надгледувања, контроли и така натаму. И тоа, кога ќе се случи таков стрес, ја знам, тоа е еден голем дефокус, а ти си во една голема војна која влегува во третата година. И тоа за него е навистина една непријатност која што не знам како ќе продолжи да менаджира. Тоа са што тука, знам, русите снимаат и Путин нешто се појавува во филм кој е за бомбардирањето на НАТО, операцијата во Србија. Да, влезени во се Србија. Во една, во една многу голема пропагандна акција. Да, кај што НАТО е терористичка организација и така рата. И види, мината недела беше се обележуваше годишнината од, од НАТО. И сега, тешко е да се правда таа, тој, тој некогаш во тоа време, барем така се обидува и да го спакуваат, тој идеализам некаков дека НАТО треба да се користи за да ги дури и на сила ги соборува луѓето кои кршат масовно човекови права. И сега ќе видиш што се случува во Газа и како не се реагира, таа приказка за тој идеализам пропаѓа и во таа смисла таа акција на бомбардирањето на, на, може да се спори и, и барем во најмала рака на долго и на широко да се дебатира за неа. Знаеш што ми прави впечаток? Секогаш и кај нас таа вест е доста присутна. Или, НАТО во еден доста негативен контекст. Но никогаш не се споменува при тоа кај, во нашата јавност за злото кој го направи Милошевич и колку десетици, стотици илјади жртви се жртви поради, поради неговите политики. Конкретно во, за, за бомбардирањето на НАТО, пред да се случи тоа, од 98-ма, а и предходно, тој апартхејд кој беше воспоставен на Косово, десетици илјади, во десетици илјади се бројат цивили, мртви, роми и албанци. Нив никој никогаш не ги споменува. Добро, генерално. Само да кажам, ако веќе се разговара за тоа или се обележува, убаво е да се имаат во предвид сите жртви и, и сите причини за,
за тие жртви. Види, уште кај нас постои таа масовно присутна е таа конспирација дека Западот ја сруши Југославија. И никако да дојдеме на тоа дека тој режим на Милошевиќ, тој национализам суров, дека тој е тој е главната причина за распадот на Југославија, прво како институција, како апарат, како држава, и второ заради сите жртви, што човечки жртви што се случија во по тој распад. Тоа е нешто што мора да го нотираме како 2 и 2 во историјата. Борен, за тоа би можело да разговараме со денови. Да, добро. А меѓутоа, мислам, за среќа или за несреќа, се уште јас сум еден од тие што ги памти работите релативно добро во смисла на тоа што на што претходело и што по што доаѓа. Така е, мислам, тема да... Значи, да. Македонија се уште не е мрднато под капата, тоа го констатиравме во предходните минути, под капата на српската пропаганда, овдека, да не забораваме, која се распаѓаше Југославија, овдека сликите на Милошевиќ беа исполепени по дуќани, по автобуси, камиони, по шофершајните, така, по автобуси, така, бидејќи македонскиот народ, македонскиот народ, пред се заради една тивка омраза кон албанците, која и денеска се негува, македонскиот народ беше 90% просрпски расположен и нашата, како да кажам, една плашливост обштествена придонесе да тоа не се претвори во големи доброволечки, како да кажем, единици кои што ќе одат и ќе војуваат низ југословенските боишта. Тоа едно. Второ, овдека и тогашната власт во Македонија имаше релативно сложен проблем како да се откачиме од Милошевиќ, бидејќи ние, што е право, завлакно избегнавме да бидеме нападнати од Србија. Некако Милошевиќ секогаш мислеше дека Македонија секогаш му следува, ќе се врати, дека тоа ќе биде операција на малку тајни служби, малку повеќе пропаганда, малце овдека една квислинска постава која што ќе може да намести и дека не ќе мора баш многу воено да се ангажира за да го прави она што го правеше низ Босна, низ Хрватска, низ Косово се разбира и така натаму. Така што тоа е едниот дел од приказната и тука Македонија никогаш не излезе од таа приказна сосем расчистено, бидејќи кај нас тој тип на теми се премалчува, бидејќи ако ги отвориш, ќе видиш дека се уште постојат сентименти, затоа е овој не, што го спомнуваш на добитни места на ВМРО ДПМН. Да. И тоа занимливо е што нема разлика помеѓу ВМРО и СДСМ ако разговараме во тој тип на партиски подоби, околу тој тип на емоции. Тура, знаеш како, Борјан, како се работите подалеку за тебе, така во принцип ти се чинат поприфатливи најрадикалните ставови, најфантазмагоричните приказни кои што се произведуваат за да се замагли и вистината, за да се замаглат работите, настаните и така натаму. Значи, во југословенските војни се заедно имаше неколку стотици илјади мртви. Тие стотици илјади мртви се која ќе споредиш територијата со населението и така натаму, како да сега во Украина има, да речеме, 10 милиони мртви. Отприлика, така е. Тоа што следуваше како бомбардирање Југославија следуваше откако Србија се обиде да направи геноцид на Косово. Значи, тоа не е нешто измислено и така натаму. И да го прелие конфликтот во Македонија. Во Македонија се развирот и ние стратегија. Не знам кој бил роден тогаш и што работел, ама ние ги памтиме камповите бегалски кои што ни беа на 100 метри на границата и преку границата и од ова и од онаа. А и нервозата која се создаде кај нас поради толкавиот прилив така, на... Што, мислам, никој никогаш не посакувал бомбардирање, меѓутоа, де факто таа акција на НАТО го спречи Милошевиќ во понатамошната желба да го шири конфликтот, ние како Македонија бевме следни на списокот. Така што ја не знам ова како ќе му звучи, на кого ќе му звучи од овие што не гледаат, ќе има тука многу коментари и така натаму, но да не забораат за што збориме. Да ги превенирам, знаеш, поготово, јас сакам ти кажам дека и лично ги доживувам тој тип на критики кога ова го зборувам, дека си нешто антисрпски расположени. Пази, сакам да кажам вака во оваа прилика јавно дека мојата мајка е родена во Белград и дека првиот јазик од јас го проговорив е мајчиниот српски јазик. Значи,
Јас сум дедо кој е доктор од специјалист уште во 20-те години на минатиот век. Значи сум горд на таа семена линија, семена линија и на припадност. И тоа е знаеш колку оваа полемика околу Русија. Кога зборуваш против Путин, против Русите. Ниту сме против Русите, ниту сум против Русите, ниту сум против Србите. На крајот кришната, многу Срби ги слушав по медиумите. Има Срби кои апсолутно го кажуваат тоа што го кажуваме ние. Проблемот е што треба да се направи дистанца после толку години, дистанца од една идеологија на злото. И тоа е тоа. Види, Боријан, пред неколку дена случајно го одгледав еден час интервјуто на Душан Ковачевиќ на N1 телевизија. Да. Душан Ковачевиќ, кој е веројатно во таа бивша Југославија, па и во регионални контексти, сигурно меѓу најзначајните драмски автори кои што се појавили во Белград и се уште работат и така натаму. Значи, дали сакаш од Маратонци преку Радован Трети до Балкански шпиони до Кото тамо пева, се е тоа Душан Ковачевиќ, да. Значи еден талент, еден мислам што да кажам, да. Се работи за кој многу децени, колиње на антологија, да. Види, политичките ставови му се на Добрица Ćosić. Значи исто тоа што го говориме, кој со малку на се разбира, се разбира. Со малку така позачеткани и поспакувани за да не бидат баш да не бидат баш овака националистички радикални. Иначе, не можеш да направиш разлика помеѓу во суштината на неговите политички ставови со, да речеме, каже некој од тие будалите таму што беа Шешеј, например, со неговите ставови. Така што тоа е денешна Србија и, види, јас имам и одредено разбирање, бидејќи таму израснаа генерација кои што не беа виновни за тоа што им се случи, а им се случи. Значи, Белград се бомбардираше, и не само Белград. А, не, тие генерации и некој кој бил млад, значи, кој имал... сега, луѓето кои имаат 20-30 години, кога Новак Джоковиќ секогаш разговара за тоа, кога ќе го прашуваат, не заборава да спомене дека е растен по друмите и по скривалиштата заради бомбардирањето на Југославија и така натаму. И јас тоа го разбирам. Не дај Боже, на кого било, како што е ова денеска во Газа, како што е ова денеска во Украина. Значи, не дај Боже, се сеќавам кога после бомбардирањето во наша близина, например, не ли их бомбардира и на Косово цели. Јас се сеќавам од Ајден, баш се гледаше дури од блесоци на експлозив. Но сакам да кажам да не заборавиме кој што правил пред 30 години. Бидејќи па тоа, исто така е приказна која што има многу елементи кои што и ден денеска се стравични. Имам пријател од Босна кој што изгуби 22 члена муслиман, 22 члена од собственото семејство. Неговата приказна кога ја слушаш, инаку се заклани од страна на српски единици паравоени и така натаму, тоа се оние хаоси за кои ние сме учили како деца, нели, бидејќи Втората светска војна, дека ги донесе тие, како да кажем, стравоти на една разуздана воена ситуација така натаму. Така што траумите се тие. Да поентирам само завршно дека луѓето во Македонија, граѓаните во Македонија, без разлика на етничките позадини и така натаму, треба да бидат многу свесни за тоа дека успеавме да не влеземе во воениот вртлок. И што сакаме да мислиме за сите наши тогашни политичари, со некои сме се согласувале, со некои не сме се согласувале. Јас често знам и Григоров да го критикувам заради неговите демократски скромни капацитети и така натаму. Да. Меѓутоа, фактот дека останавме на страна од тоа лудило, бидејќи, види, Боријан, ова го дискутираме 30 години после тие настани. Што е поентата? Поентата е дека, знаеш, неодамна бев во Сарајево, неодамна пред некоја година, бидејќи во Сарајево су бил стопат и така натаму, во Сарајево ти веќе не можеш да забележиш дека е тоа некогаш бомбардиран град. Да. Срамнет практично. Да, да. Таму има една оставена зграда која што треба да биде уште и како споменик за да подсетува на тие. Зато што материјалното ти лесно ќе го надоместиш. Меѓународна помош, твоја заслуга, труд, мака и така натаму, пари, за 10-15 години ќе ги затвориш дупките. Но травмата не само травмата, од генерација на генерација. Од генерација на генерација. Така е, така е. И таа социјална ти имаш, таму имаше секако една неупотребува генерација веднаш после војната. Меѓутоа и нивните деца, па дури нивните внуци имаат проблем со одредени снаоѓања на тоа што е како и како треба да биде. И кога говориме за
со почетокот на 90-тите и како се спаси Македонија. Љупчо Георгиевски сега често во неговите настапи, јавни настапи кога го прашуваат за тие почетоци на ВМРО-ДПМНЕ, сам е свесен дека тогаш уствари српските служби му го потурија таа албанофопската жица која требаше да произведе конфликт. И не, види, како не се запамти, поготово Југославија, дека и национализмот едноставно е зло сам по себе, кој просто никогаш никому ништо добро не донел, и тоа е, тоа го имаме во оваа рецентна историја, не знам што треба, нема потреба од некои да се отвараат учебници и книги и тефтери од пред не знам колку векови. Еве го, каде е тука? Не се грижи, се уште сме во тие кругови, се уште националистите ги негуваат своите сништа, што се помали, тоа се по-радикални и така натаму, така што не сме расчистили, нема ни наскоро, веројатно и во нашите живи да расчистиме со тој вид на политичка несериозност, и за всушност не само несериозност, туку голема закана, затоа што тоа тие витли кои ќе почнат, по тоа не може да работи да се контролира. Сашо, оди за тетова, се снимаме. Не, морам да одам кредит, да, морам да одам прво кредит, тука треба подигам, значи една гарсонера, уплатам прва рата, одам на нотар, заверувам живеалиште, и одма по возачка. Тоа, одма одам возачка, вадам возачка, при тоа повлекувам живеалиштето во тетово, се враќам во Скопје, отплатам кредитот со продажба на гарсонерата, губам некој илјада до 2000 евра, плюс кафана, што е тоа? За решавање на така важен проблем. Ја и Елон Маск, како што кажеш, во ние двајцата решаваме светски проблеми. Добро, тука завршуваме. Во петок сме со гости, не го најуваме како по обичај. Благодариме, кажи. Имавме една идеја да може би вторниците, бидејќи ни почнува изборна кампања. Да, па реков дека може би во вторниците понекогаш ќе викаме гости. Секогаш кога ќе имам интересен човек за разговор, како што беше изет меѓути минатиот пат. И некој предно претходно растурачо е право. Окей, благодариме за вниманието. Благодариме, се гледаме следниот петок.